На економија, добро за мене. Пензионер сум, добро е. Ништо друго, што да може да кажам. Стигнува пензијата за сѐ? Стигнува. Колку пензија, толку храна. Така. Што очекувате следната 2016-та на економски план? Барем да е како оваа, да не е полошо. Ништо повеќе. Па не знам, не беше баш како што треба. Лошо беше у секој случај. Што е ваша желба за 2016 година, пак на економски план? Па да се подобри нормално, да има плати поголеми, вработување, работа. И така, и така е. Не можеш да најдеш крај. Еден со друг. Денес едно, утре друго. Нема ништо стандардно да речеш, па да иде на подобрување. Еднаш вака, еднаш вака. Кој како ќе стигне, така се прави. На економски план, многу лошо гледам. Барем јас што идам тука на одмор, луѓето не се задоволни од многу работи. Треба многу промени. Промени треба. Најмногу што губиме, што гледам, барем јас сум од странство, младиот свет што го немаме. Јас потекнувам тука од едно село, Габрово, што млад свет немаме. Останаа уште стари луѓе, ете, доаѓам у Струмица само да се најдам со некој, нема со кој веќе. Тоа ми е жалосно што гледам. Како ја поминавте оваа 2015 година? Никак. Никако. Без парица. Не сте вработени или како? До јули месец бех технолошка, после јули месец останах во пензија. И така. И како врзувавте? Крај со крај. Не можам да врзим, ама некак ќе се снајдеш. Што очекувате на економски план идната година? Кој да, нека подобро. Види, јас сум пензионер, колку-толку, бактандар сум, што викат. По нашен што, или по как да го кажеме. Средно. Што очекувате следната година? Нешто подобро. Нешто подобро очекувам. И оптимист сум, ако сум 68 години, ама ипак имам надеж за младите и за мене, не само за нив. Еми, по мене, јас ќе си ја памтам по пензијата, бидејќи ни накачуваа пензиите. А за економски план има кој да се, значи, грижи за тоа. Јас сум пензионерка и така. Што очекувате на економски план во 2016? Ми повеќе да ни ги зголемат пензиите. Друго, младите да се вработат, да има за сите работа, да не чека младите од мајките и од татковците, туку да бидат вработени. Ако се воспостави некоја нова економска политика, програма, нешто, а меѓутоа економската состојба е фактор што не се менува за еден, два или три, четири месеца. Треба поголем период да помине за да се изменат одредени работи. Иначе настојувањата се тука, остануваат во поглед на вработување и планирање сѐ, меѓутоа да бидеме живи и здрави, сите се надеваме, па што ќе испадне ќе видиме. А треба политичарите многу да не лажат, да не крадат, да е добро за сите, оти има многу беден народ кај нас. Оди да видиш Сарај, оди да видиш Перево, струмички селја. Не само на телевизија, бам, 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 бам. И многу се краде, многу се лажи, а тоа не е добро. Што очекувате на економски план следната година? Очекувам да биде добро, ама политичар да бидат и многу да не ладат, да бидат скромни и да не крадат многу. Тоа е од мене. Газдите многу плячкат, работникот го ништат. Работникот го ниште, рече го и земјоделец. Ако говорат на телевизија, така ќе направиме, онака ќе направиме, ништо не прават. Само за нивни џеб. Да гласаме и плюскаме раце, ништо друго.